Ви благодарам за целокупната поддршка што ни ја дававте и оние што не веруваа и на тие ги поздравувам. Помакотрпна борба, одлучна, суштинска, екзистенцијална, неопходна за работникот. Денес ја добивме платата минимално до 18.000 денара со разбирање од нашите социјални партнери, како што кажав, во минатиот период владата застана цврсто позади нас, позади нашите барања, се докажува тоа денеска. Добивме минимална плата која изнесува 62% од просечната плата. Добивме на нова методологија каде што велиме дека 50% од просечната растот на просечната плата, 50% од трошокот за живот и го изоставивме од методологијата бруто домашниот производ кој во минатото ни правеше големи негативни ефекти, знаејќи дека минатата година беше минус 0,7% и така не успеа да ја зголеми согласно сегашната методологија таа плата на едно ниво достоинствено за нас работниците. Исто така сакам да напомерам дека ќе има доследна примена на членот 8 од минималната плата, каде што вели дека сите останати плати согласно законите, коефициентите и колективните договори ќе се зголемат. Значи, не добивката денеска не е само минимална плата, туку изголемување на сите останати плати согласно колективните договори и законите. Идеме понатаму. Денеска сум многу задоволен од овој економски и социјален совет. Продолжуваме во борбата за третото прашање. Регрес или К15 за јавниот сектор. Ќе се отвори таа дебата на економскиот социјален совет. Верувам во нашите партнери. Ми се заблагодарувам денеска дури на работодавачите што не беа себични и не попречија за оваа минимална плата и скале со зголемување на останатите плати, бидејќи ја согледаа на вистина екзистенционалната потреба за работникот да преживее во иднина и достоинствено да живее во оваа држава, а не да ја напушта. Благодарам, успех на сите, се гледаме со нови победи. Благодарам.